Македонско-бугарската комисија ги затвори поглавјата за предисторијата и античкиот период. Во напредна фаза се и преговорите за средновековието, но далеку се од договор за Гоце Делчев и поновата историја. Ко-претседателите на комисијата Драги Георгиев и Ангел Димитров, заедно со своите тимови, во овие два дена успеале да ги состават и препораките за предисторијата и антиката, кои ќе бидат испратени до двете влади. Овие препораки се однесуваат за учебниците по историја од петто оделение во бугарскиот и шесто оделение во македонскиот образовен систем. Се надеваме дека на средната средба која се планира во септември ќе успееме да ги усвоиме препораките и за средниот век во однос на спорните места во учебниците од пети клас во бугарскиот систем образовен и шесто оделение во македонските учебници. Може да изглежда малку. Можеби изгледа дека малку е завршена работата за праисторијата и антиката. Може да очекуваме и за средновековието да заврши на следната средба. Но најтешкото допрва доаѓа, заедничкото празнување на Гоце Делчев и поновата историја. Денешниот ден во целост бил посветен на него, усогласени се одредени точки, но има и разединување на ставовите, велат Георгиев и Димитров. Мислам дека во овој момент не би можеле да дадеме конкретно околу што се согласуваме или има недоразбирања. Сметам дека моментот кога ќе постигнеме, нели, договор, ќе можеме да кажеме околу тоа кои се тие места и проблеми околу кои не се слагаме или околу кои се согласивме за некои, нели, моменти од Гоце Делчев. Во навлегувањето на поновата историја, работите ќе станат посложени и потешки. Убеден сум дека има основа да се најде решение за Гоце Делчев, доколку се однесуваме одговорно кон историските податоци. Препораките испратени до владите се однесуваат на користењето на историските карти, постоењето на фактографски грешки за датуми и имиња, но и потеклото и простирањето на античките племиња. Од бугарска страна, една од забелешките била за мисијата на апостол Павле дека формирал македонска црква. Македонската страна пак реагира дека се користени термини бугарски земји и кога Македонија е надвор од бугарската средновековна држава.